Тој ја поздравил пролетарската француска револуција како сјаен пример на историската иницијатива на народните маси. Сепак, тој во масовното револуционерно движење на француската престолнина пред се гледал како на важно класно историско искуство, на еден значаен чекор напред, практичен чекор, поважен од стотици програми и замислувања на класната борба или на едно комунистичко општество. Беа разбранувани десетици илјади работници што дотогаш воопшто не учествуваа во политичките борби. Буржоазијата беше во паника. Војската и полицијата беа мобилизирани. Француската буржоазија однапред предупредуваше дека секој собир со сила ќе го растури. Шпанските власти пред празникот ги затвораа социјалистите. Во Англија 200.000 демонстранти. „Ова е нашата прва победа во Лондон, зашто народот тргна со нас“, му пишуваше Енгелс на Зорге. Првата смотра на меѓународниот пролетаријат беше извршена. Власта на работничките совети, земјата на селаните, мир во земјата. Тезите биле повик за втората револуција во Русија, но овој пат социјалистичка. Октомвриската револуција започнала во Петроград со заземањето на Зимскиот дворец, во кој била сместена привремената влада.